Здраво, мераба, хош geldiniz, добре дојдовте. Во денешното видео ќе зборуваме за присвоените наставки во турскиот јазик. Ова видео е вториот дел од претходното видео, исто така поврзано со присвоените наставки во турскиот јазик. Рековме дека во турскиот јазик постојат присвоени заменки, кои што ќе ги повториме накратко. Тоа се беним, прво лице еднина, сенин, второ лице еднина, онун, трето лице еднина, бизим, прво лице множина, сизин, второ лице множина и оннарен, трето лице множина. Потоа, во првиот дел од видеото, ги учевме наставките кои што доаѓаат на именки кои што завршуваат на самогласка. Значи, именки чија што последна буква е самогласка. Да се подсетиме, во турскиот јазик колку самогласки има? 8 вкупно. Значи, А, Е, Е, И, О, Ö, У, Ü. Вкупно 8. Што значи дека ако именката завршува на една од овие самогласки, тогаш ги додаваме наставките за присвоеност, кои што ги учевме минатиот пат во минатото видео. Ќе го оставам линкот сепак тука за оние што не го гледале тоа видео. Денеска ќе учиме кои наставки ги додаваме на именките кои што завршуваат на согласка. Значи, ако именката, зборот, нели именката не завршува на согласка, во тој случај се додаваат други наставки, односно тоа се истите наставки кои што малку се изменети. И во ова видео, исто како и во минатото видео, ќе одиме според примери. Значи, ќе земеме еден пример, една именка и ќе ја менуваме во сите лица. Првата именка која што ќе ја работиме денеска е именката Сынав. Да внимаваме да не ја мешаме оваа именка со именката Сынав. Сынав значи испит, а Сынав значи училница или пак може да биде одделение, клас и слично. Значи, денеска ќе започнеме со зборот именката Сынав. Сынав, односно испит. Ај сега, за да кажам мојот испит на турски, тоа ќе биде беним сынавым. Што значи дека за да кажам мојот испит, морам да додадам повторно наставка. Но во случајов имаме наставката м. Значи, од сынав добивме сынавым. Сега, сынавым ја има наставката м, која што е за прво лице еднина. Значи, прво лице еднина, за да кажеме мојот е м. Но, оваа наставка има уште 3 форми. Втората форма е им, значи првата е м, втората е им, третата форма е и четвртата форма е Значи, им, Овде повторно го имаме она правило од минатото видео, од минатиот час, каде што објаснив како се менуваат и која наставка треба да ја употребиме. Ќе го повториме накратко правилото. Ако последната самогласка во зборот, во именката е а или пак тогаш ќе дојде наставката м. Значи, наставката која што има во себе Добро? Ако зборот, односно последната самогласка во зборот е или пак и, ќе дојде она форма на наставката која што има и, значи ќе биде им. Ако последната самогласка во зборот, во именката е о или пак во тој случај ќе ја додадеме формата на наставката која што има Значи, за прво лице еднина би било И ако последната самогласка во именката е или пак во тој случај ќе ја додадеме наставката која што има Односно, за прво лице еднина би било Но во овој случај имаме што? Сынав. И сега, сынав, последната самогласка е а. Значи, последната самогласка во именката, во зборот. Ја бараме последната самогласка и тоа е а. А се стеснува во односно ја бара наставката која што има во себе. Не можеме да кажеме сынавим, сынавум. Тоа е
Не може, затоа што правилото вели дека после СНАВ, после самогласката А, мора да дојде наставката која што има во себе. Значи, од СНАВ добиваме СНАВМ. Добро? Второ лице еднина, твојот испит е сенен, СНАВН. Повторно истото правило го имаме, односно наставката за второ лице ќе има 4 форми. Н, ин, ун, ун. И во случајот ја одбравме таа што ни треба. Значи од СНАВ имаме СНАВН. Сенен, СНАВН. Трето лице еднина, неговиот испит или пак незиниот испит на турски ќе биде онун СНВ. Онун СНВ, значи неговиот или пак незиниот испит. Овде имаме наставката која што исто така има уште 3 форми. И, у, ю. Одиме со прво лице множина. За да кажеме нашиот испит, на турски тоа ќе биде bizim sınavımız. Bizim sınavımız. Наставката за прво лице множина е ымыз, која што повторно си има 4 форми. Ымыз, имиз, умуз и умуз. Второ лице множина, односно вашиот испит, ќе биде sizin sınavınız. И тука повторно имаме наставката ыныз, која што си има 4 форми. Ыныз, иниз, унус, унус. За трето лице множина наставката е иста како и кај зборовите кои што завршуваат на самогласка. Односно, наставката за трето лице множина е лр, лери, и во случај кај СНАВ ќе биде онлрн, СНАВлр. Уште еднаш ќе ги повторам сите форми без објаснување. Беним СНАВМ, сенин СНАВН, онун СНАВ, bizim sınavımız, sizin sınavınız ve onların sınavları. Супер. Одиме со примерот број 2. За пример број 2 го одбрав зборот ев. Ев, што значи куќа, дом. Тоа е едно зборче кое што има само 2 букви, кој што едната е самогласка, другата согласка. Но завршува на согласка. Тоа е она што нам не е важно, нели? Сега, бидејќи завршува на согласка, мораме да го промениме зборот ев според денешното правило. Последната самогласка во зборот, односно единствена, е самогласката е. Што ни кажува тоа? Тоа ни кажува дека после е, која самогласка доаѓаше? Доаѓа и. Значи, во сите форми, за сите лица ќе се употреби самогласката и. Одиме со прво лице. Мојата куќа или мојот дом на турски е беним евим. Беним евим. Твојата куќа е сенин евин. Неговата или пак незината куќа онун еви. Нашата куќа е bizim evimiz. Вашата куќа sizin eviniz и нивната куќа onların evleri. Супер. Продолжуваме со третиот пример. Третиот пример е зборот окул. Окул, што значи училиште. Окул е именка која што завршува на согласка л и последната самогласка во оваа именка е самогласката у. Сега, што ќе употребиме? Значи, која самогласка ќе дојде после у? У, значи, си се дуплира истата. Одиме. Моето училиште. Беним окулум. Твоето училиште. Сенин окулун. Неговото училиште. Онун окулу. Нашето училиште. Bizim okulumuz. Вашето училиште. Sizin okulunuz. И нивното училиште, onların okulları. Супер. Одиме со последниот пример. Последниот пример е зборот гүл. Гүл. Гүл значи роза. Именката гүл исто така завршува на согласка, што значи дека ќе се менува според денешното правило. Последната самогласка во оваа именка е и единствена самогласка е самогласката
U. Што ни кажува тоа? Тоа ни кажува дека сите наставки кои што ќе ги додадеме на зборот, на именката, ќе содржат самогласката U. Зборуваме за денешните наставки, односно за присвоените наставки. Со тоа, што добиваме? Benim gülüm значи мојата роза. Benim gülüm. Senin gülün, твојата роза. Onun gülü, неговата или пак незината роза. Bizim gülümüz, нашата роза. Sizin gülünüz, вашата роза. Onların gülleri, нивната роза. Ова се правилата кои што треба да ги знаете доколку сакате именката да ја употребите со присвоените наставки, односно да употребите присвоеност во реченицата. Сега нешто многу важно. Доколку именката завршува на К, односно на турски ке, бидејќи присвоената наставка започнува на самогласка, ке омекнува и на нејзино место доаѓа јумушак ге. Тоа ќе го видиме во пример. Очила на турски е gözlük. За да кажам моите очила на турски, тоа ќе биде benim gözlüğüm. Значи, нема да биде gözlüküm, туку ќе биде gözlüğüm. Benim gözlüğüm значи моите очила. Твоите очила е senin gözlüğün. Senin gözlüğün. Неговите или пак незините очила е onun gözlüğü. Нашите очила bizim gözlüğümüz. Вашите очила sizin gözlüğünüz. И нивните очила onların gözlükleri. Внимание, тука зошто остана К? Кажав, правилото важи ако после К доаѓа самогласка. Но, кај трето лице множина наставката е лери, што значи дека почва на согласка, тука ја немаме таа промена. Значи си останува gözlük плюс наставката за трето лице множина, значи лери, gözlük лери. Уште еднаш. Benim gözlüğüm, senin gözlüğün, onun gözlüğü. Bizim gözlüğümüz, sizin gözlüğünüz, onların gözlükleri. Супер. И уште еден пример имаме ваков, кој што се води како правило, тоа е, например, именката китап. Зборот китап значи книга. Сега, за да кажам мојата книга, не можам да кажам benim kitapım. Туку П ќе го променам во Б. Истиот принцип, значи добиваме омекнување на согласката. Значи, мојата книга е benim kitabım. Твојата книга, senin kitabın. Неговата книга или пак незината книга, onun kitabı. Нашата книга, bizim kitabımız. Вашата книга, sizin kitabınız. И трето лице множина, рековме дека ја нема промената, че нивната книга ќе биде onların kitapları. П си останува. Значи, onların kitapları. Да спомнеме дека понекогаш имаме трансформација ваква и кај зборовите кои што завршуваат на Ч, Ч преминува во Дж, и зборовите кои што завршуваат на Т, Т преминува во Д, но не секогаш. Овие правила се учат со тек на време, така што потребно е да се вежба, да се слуша јазикот, за да се совладаат овие правила. Се надевам дека видеото ви беше интересно и дека ја разбравте денешната лекција. Секако, треба да ги поминете и оние правила од минатиот час, од минатото видео, за да биде тоа, нели, целосно. Немојте да мислите дека ова видео го завршувам без да ви дадам домашна. Еве ги зборовите кои што би сакала да ги смените, можете да ги напишете во коментар. Јас подосна ќе ги проверам. Ако имате некакво прашање, можете да го поставите во коментар или пак да ми пратите порака или имејл. Можете да ги следите профилите на Инстаграм и на Фейсбук и таму можете да научите многу нови зборови. Ви благодарам на вниманието, се гледаме во следното видео. Görüşmek üzere, hoşça kalın.